И ово нам је наша борба дала, да имамо Тита за маршала. Не да украдем, така? Еј, вратили сте ме у младост. 12 points. А кога ви се наполни срцето за овие 20 години? Кога си рековте во душичката: „Ех, Силви, Владко, ова е тоа"? Мојот најсреќен момент во комплетниот мој живот, од како сум се родил до ден денес, е моментот кога мојата дела излезе од Силви и уште беа поврзани со врската. Со папучна врска. Папучна врска. Ти присуствуваше на Присуствував, да. Не се онесвести друго. Не, не, не. Ми беше задоволство. Има еден другар снимка, вака ја снима жена му како се пораѓа едно време. Јас не снимав, него Пап, камерата доле паѓа и докторите трчаат, го освестуваат. Не, јас не снимав, него и помогнав на Силви. Бев до нејзе цело време и кога излезе моментот дела, јас си ја зграпчив вака и си ја гушнав. И тој момент мене ми е најсреќниот момент во мојот живот. Суп, кај вас, кој е моментот кога ви се наполни душата, кога рековте: „Не да, бре, Секо, браво за тебе, супер"? Знаеш кој момент? До експлозија во гради, знаете, на она кога ушите ќе се затнат малку, ќе Знаеш кој момент? Reći ću ti, ovaj, kad sam se najljepše osjećala. Kad se moja Jelena udala. Kad sam stajala u crkvi i gledala je onako s krunom na glavi, u beloj venčanici, kao princeza iz bajke. Ja sam u tom momentu videla nju malu kad se rodila, pa sam je videla sa 12 godina kad je došla iz Sarajeva, pa kako smo mi to sve zajedno odradili, i tu njenu mladost, i školovanje, i taj odgoj, i moja putovanja, i borbu, i brigu o njoj. I videla sam je tu, onako dok su šetali oko tog oltara i ja sam se osjećala najsrećnijom ženom na svijetu. Како гледате на тие промени, сексуални револуции, различитости на пороци? Не, јас апсолутно не дискриминирам. Да, да. И нема да дозволам. Meni je stvarno isto to. Апсолутно, секој има право на свој избор. Ja poštujem, mislim, pazi, hormonski sastav bilo koga, mentalni stav, seksualni stav. To je stvarno njegovo najintimnije pitanje. Apsolutno. S kim će neko biti srećan, to nema pravo niko da se meša. Pazi s kime spavaš. Da, ko se s tobom budi? Ovo se tiče šta je žena, poludim. Za mene je gej okej. За мене е геј океј, ова е добро. Ова некој може да ми го украде као лого за кампања. Мене најголемите пријатели и другари што ги имав во животот се токму такви и ги разбирам. Какви, Силви? Еден е жут. Знаеш како ги вика? Така, си имам најдобар другар кој што е геј. Со желбата да влеземе во Европа, нели, ни го наметна прашањето. Секој треба да има по еден другар педер. Не тоа. Да се разбереме. Па знаеш како вика она: „Мамо, мамо, купи ми точак." Ме вика: „Мамо, мамо, купи ми точак." Знаеш, малото вика: „Мамо, купи ми точак, мамо, купи ми точак." Вика: „Престани, вика, да ме викаш мамо, тоа што живеам со татко ти не значи дека сум ти мајка." Па како да те викам? Па чичко Зоки, како и сите други. Вицови од Европска унија. Вицови, да, да, да. За европејците. Formula vücudu 90 60 90. Oh! www.bombabomba.com. О, Вера. Њојна е другарица, посадимо цвеќе. Стварно ли, озбилно? Да, да, да. Куда војска, друга ти та креќе. Може да ги искористиме наша кампања за дрво. За дрво, да. Ден на дрво. Куда нас да му биде на овога химна. Вера. Него ете нека драпава. Кога? Тефт. Вера, ти ту памтиш. Тито, Тито, Него, Јоже таму е. Тито, Тито. Е легенда. Ти за овога маршала, море. Маршал, маршал. Памтиш ли? Ти било ли си код него? За време на дрвар. Да. И гледам ја фрка, се дешава, Германци напада, викам, Тито, и така полацка на Скопје, да. Аха. Уочи јајце беше тоа. Е, така, на конгрес, на конгрес. Не, ја не бев на конгрес. Имаше утакмица, бе, мораш да се врати. Победа Љуботен. Четврта, да. Браво. Дерби. А ти голман беше? Не, арбитар. Арбитарка, а? Браво, од Задруга. Од Задруга, е, таа последниот пат да га видов. Браво. За дрвар. За дрвар? Ми на Сутјеско се сретна. Ја беше германка, така. Па здраво, ки, бе. Са се ранјеници, бе. А тате вика, ти идем откаде партизани? Викам, тате, тачан ли си? А, па сме откаде лузери, вика, идем кај. А послаби, послаби. беа партизани. Германке, да, да, да. Е, памтам Тито кај беше у партизанско болница. Тито? Да, Тито иде у партизанско болница да дели ордени на раненици. Ти, дечко, што ти е тебе? Рука, друже, Тито, рука, вика. Да, да, волю, мину, оп, италијанец ме погоди у руку и отиде рука. А, еве ти, војниче, ево ти орден за народен херој, ти си храбар дечко, воли, тера, тера низ болница, види, но дете без ноги. И така насмее Тито. Дечко, што ти е тебе? Друже, Тито, не сам пазија, вика, преку минско поле и оп, нагазено мина, ето ти, нема ноги. И Тито у шалу да му каже: „Па не пазиш, бе.“ Не пазите, бе, деца. Деца, бе, не пазите, бе. Охо. Тито беше заебан играч. Знаеш, и Тито доаѓа еден пат у Македонија и тате да га изнервира Тито. Седнаа и па се траву на площад, демек нема што да једе, нели, овај. Тате беше. И тате беше будала. По траву, многу беше по траву, да. И па се траву, и овај Тито доаѓа, зауставља го колону. Чекај, вика, друже, па вика ти, што правиш? Па немам што да једам. Па траву ли ќе једеш? Па ќе једам, вика, што ќе правам? Па вика, ја ќе ти помогнам. Кој си, бе, вика, ти да ми помогнеш? Па вика, нели ме познаеш, погледни ме поубаво. И тате кад се истрча: „Куме Дражо, па ти си избричија на тебе.“ Немаше лаво, тате. О, тате така го примила у Партизани, знаеш? Само се избричи. И отиде у Партизани. И без кокарда стави црвена звезда, бе. Но како? Сплеска му го кокарда на две, на три. Направи му петокрак од љубов. Вика, има орал одозгора. Нема, нема. Нема, нема. Чини ми се, тоа е триглав. Претпоставам дека хуморот ви бил составен дел од животот. Секогаш, и она што одржува е насмевката. Сега вака, како се чувствувате? Бевме југословени, нели? Сега сте што? Србин, Хрват, Југословенка. Све. Together. Од све по малце. Кои ви беа омилени? Sada smo muzičari. Да, апсолутно. Наша застава е музика. Музика, апсолутно. Космополите. И химна. Космополити. Порано стално смислувавме кога бевме, нели, во Југославија, вицови за овие народи, за оние народи. Кои ви беа омилени онака на тема на обработување? Јас знам македонците бевме омилени кај што ќе отидевме. Еј, како се вика абортус код вас? Викам, абортус исто латински израз. Диверзија на курчевата работата. Се не доживува како рата та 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 та. Пушката на трата та та та. Таа носталгија по Југославија, нели? Еве, има една, го нарекуваат виц, но јас би рекла дека е навистина вистина. Kad će opet biti Jugoslavija? Kad se Srbin sa Hrvatom zbrati, kad Slovenac kafu plati, kad se Makedonac pečalbe vrati, kad se Crnogorac motike lati i kad Bosanac sve to shvati. Тешко дека, знаеш како зборат Кинез и Македонец и вика, Македонецот му вика: „Абе, вика, ти што си Кинез? Колку ви има вас?“ Вика: „Милијарда и 300.“ „А ти Македонец, а колку ви има вас?“ Вика: „2 милиона.“ „Ви мора да се сви знаете, е.“ Кинез и Македонец, вика: „Кај си Македонија? Колку ви има?“ „2 милиона.“ „У кој хотел сте?“ Па, толку е. Мене ми беа омилени за Црногорец. Да, Crnogorac kad je došao iz Beograda, pa je donio, bio je u neki kafić. Da, gdje će na u kafić? Da. Podne. Dobro jutro, radni narod. Не, не. Устај, радни народ. Da. Tek je 12. Donio je iz kafića onaj kesicu šećera i onu kašičicu. I sad govori, došao je u Budvu, kaže: „Viđi, bio sam u ovaj kafić u Beogradu.“ Kaže: „E, što ti je to?“ Pa kaže: „Iz tog kafića, onaj šećer i kašičica.“ „A viđi, ja da mi će to, to ti je sjeme na motiku.“ Na lopatu. На лопату. Црногорец и лава седат, едно време Црногорецот прднува. И лава: „Ајо, излете голуб.“ „Е, чуј, голуб, излече соко.“ A ovako leži i Crnogorac i sada tipični ona, pejzaž crnogorski. Planina visoka, na ivici stene provalija, a dole Crnogorka pere veš. Onako riba, riba na onoj daski. А Crnogorac leži tako, ano što će nego da leži na kamenu, kako da mrdne on, ođe kamenac na dole. Padne pravo na Crnogorku i ubije je. A on se okrene onako i kaže: „Joj, ođe mi još jedna mašina za pranje veša od kamenca.“ Супер. Браво, браво. Како има секс Црногорец, тоа знаете, нели? Претпоставувам знаете. Ако сте биле. Црногорец доаѓа дома и на жена му вика: „Скини ме.“ И оваа го скида, каже: „Попни се одозгора.“